Според законот, работникот има право на годишен одмор кој може да трае најмалку 20 дена во текот на годината, 20 работни дена. Годишниот одмор може да се користи во повеќе делови, со тоа што еден дел од годишниот одмор треба да изнесува најмалку две непрекинати недели и тој се користи во текот на тековната година, додека останатите делови од годишниот одмор можат да се користат до крајот на јуни наредната година. Годишниот одмор се користи земајќи потребите на процесот на работа кај работодавачот и потребите од одмор и рекреација и семејните потреби на работникот, со тоа што работникот може само два дена од годишниот одмор да ги користи по своја волја, со тоа ако не го нарушува посебно работниот процес кај работодавачот. Работодавачот е должен на работникот да му издаде решение за користење на годишниот одмор. Според тоа, значи, работникот само два дена од годишниот одмор може да ги користи според својата волја. Останатите кога ќе му ги определи работодавачот.